Оригиналната манифестација Македонски ден во петок и сабота по трет пат ќе се одржи во Швајцарија. Ќе ги има сите национални, културни и кулинарски специјалитети. Организаторот Никола Мирчев е голем ентузијаст, но и професионалец, кој третата манифестација на Македонски ден ја најавува како најдобра досега. Што таа предвидува и која е програмата за оваа година? Петок е ден кај што имаме само отворена ресторација, дружба со мала програма, од стилот музика. Овде имаме голем број посета од странски посетители, повеќе во петок. Во сабота е големиот ден, кај што уште од 11 па до 22 часот имаме најразновидна богата програма од културниот и јавниот живот овде во Швајцарија. Кои се манифестации ќе бидат од нашето културно богатство? Имаме три фолклорни групи, две од дијаспората и една од Македонија, значи Јане Стамбевски од Ново Село се гости на овој ден, овој пат, и тие ја имитираат македонската свадба. Значи, има имитација по трети пат на македонска свадба, кај што овој чин привлекува многу гости. Другите две фолклорни групи има своји настапи, програми два-три пати во денот, кај што излегуваат најразлични ора од нашето потекло, нели, како е. Освен забавниот дел, манифестацијата предвидува и гастрономска презентација. Како е замислена и што сѐ ќе може да се види? Имаме доста посета од швајцарци на овој ден. Имаме разновидна куина, значи, прво од нашите ќебапчиња, плескавици, имаме десерти. Исто така, мајсторот Кочани, семејството Левкови, кои припремаат голем избор на слатки од Македонија. Имаме имитација, презентација на сукање на баница, македонска баница, која исто се продава. И имаме, како да кажам, за публиката, луѓето кои изразуваат желба да пробаат како се сука. Меѓу останатите македонски специјалитети ќе биде понудена и штипската пастрмалија. За пофалба е вашата штипска пастрмалија. Значи, овој пат мајстор Ангел Велков од Штип, кој има долга традиција, имаме посебен штанд кај што штипјани ќе овозможат на гостите да и овој пат ја вкусат вашата вкусната штипска пастрмалија. Колку гости и од каде сѐ ги очекуваат да бидат присутни на манифестацијата? Гости имаме од цела Швајцарија. Значи, прво од македонска диаспора, најголем број на посетители се македонци. Ако споредам према овие задни две години, имавме од цела Европа посетители. Значи, најголем број се од Швајцарија, асоцијации, друштва, граѓани на Македонија. На манифестацијата годинава беа поканети сите градоначалници од Македонија, но до овој момент присуство пријавиле тројца. И тие ќе имаат средба и свечен прием кај градоначалникот на Ешелан.